Штипското основно училиште Славико Арсов конечно ќе го реши проблемот со топлиот премин од училишната зграда до спортската сала. Директорот Павле Мицев појаснува дека станува збор за изградба на премин од 70 метри, колку што се оддалечени едни од други зградата на училиштето и спортската сала. Чест ми е и задоволство ми е да ви кажам дека веќе планот и проектот се направени, парите се, финансиските средства се обезбедени од страна на општината и сега чекаме овие денови да се распише тендер, па се надевам дека во најкраток период ќе го изградиме. Во моментов има изградена патека од училиштето до спортската сала, но во текот на зимскиот период, кога има врнежливи денови, учениците не се заштитени кога одат на настава по физичко образование и воспитание. Тоа ќе значи безбедно движење на учениците од салата до училиштето и обратно. Тоа се некои 70 метри, меѓутоа временските услови, знаете како се во есен, во зима кај нас, и сакаме да ги заштитиме децата со тоа. Општина Штип од сопствениот буџет решава еден од приоритетните проекти во областа на образованието. Понатаму останува да се чека на средствата од Министерството за образование за промена на прозорците и вратите во училиштето Тошо Арсов, каде што со години има реакции од страна на родителите и наставниот кадар за провевот кој се појавува во текот на зимата од старите прозорци, а училиштето набавува и дополнителни грејни тела, за да има услови за нормално одвивање на редовната настава.